Госпоѓо Селда, жал ми е поради тоа што се случи утрово. Јас не разбрав што се случи. Не знам дали знаете, ама ни остана една куќа од татко ми. Мајка ми кога отишла таму за да ја продаде, Џем ја избркал од дома, дури и се заканил. Сега тој го сака својот дел од куќата. Затоа јас сакам да одам кај некој адвокат. Добро, што и да се случи, треба да побараш дозвола од мене, Несрин, така? Што се случи утрово? Зошто се изнервира толку госпоѓа Султан? Што ти викаше? Навистина, јас не разбрав. Се трудам да направам сѐ што ќе ми каже. Не можам ништо да ѝ кажам. Ми рече да не излегувам од кујната, не излегувам. Дури ете научив и да готвам. Јас ги изготвив сите јадења синоќа. Добро. Ама немој да побара слободен ден, во ред? Ќе му кажеме на Керим, ќе најде некој адвокат од фирмата за да го решиме.